Запалено стрниште пред влезот на виница од правец на Кочани прерасна во голем пожар, кој се прошири на склад со дрва и предизвика материјална штета од над 60.000 евра. Стрништето било запалено во текот на денот, околу пладне, но поради ветерот и сувата трева и вегетација, огинот брзо се проширил во правец на имотот на стопанските субјекти, при што зафатил склад на фирма која се занимава со трговија со огревно и техничко дрво. Сопствениците велат дека е причината голема материјална штета. Пожар, ја не бех тука, али потпалили тамо стрниште, ливада, шума, трсти имаше натака и сеа и куќата, дрва има, 5-60.000 евра има материјал што изгоре. Штета материјална, еве, телевизија да има да снима, гледа се, не може да го изгасиме никако, еве. Имаше материјал преку 200 кубика имаше трупци, 300 кубика трупци имаше, еве, горат, не може да изгасиме. Тоа е огромно. Екипи на противпожарните единици од Виница и од Кочани се вклучиле во гаснењето на огнената стихија. Меѓутоа, поради силината на пожарот, гаснењето траеше неколку часа. Истрагата треба да покаже кој го предизвикал пожарот и како дошло до него, а при тоа ќе биде извршена проценка на предизвиканата штета.